Сите заинтересирани правни и физички лица можат да изнајмат продажен штанд на градскиот плоштад во рамките на манифестацијата Осмомартовски саем. Организатори на саемот, кој ќе трае од 5 до 10 март годинава, се Регионалната занаетчиска комора и Општина Куманово. Јавниот повик е согласно програма на Секторот за меѓународна соработка и евроинтеграции, стратешко планирање, креирање политики, следење и ЛЕР. Штандовите ќе бидат доделени без паричен надомест со цел поддршка на локалната економија, посочуваат организаторите. Целта на настанот е поддршка на локалната економија, поддршка на жената и поддршка на сите тие ракотворци кои немаат можност да отвараат свои дејности за да можат да направат некој си бизнис и да се видливи, за да ги поттикнеме да отварат нови бизниси во нашата општина. Јавен повик, кај што трае уште, еве денеска имаме дополнително донесени барања и по интернет и во нашата регионална занаетчиска комора, така да ќе се формира комисија, ќе одлучи кои ќе бидат, како ќе бидат доделени штандови, кој ги исполнува условите и врз база на тоа ќе се доделат штандовите. Ние како регионална комора нема да престанеме со активности, веднаш по тоа имаме субвенција на старите занаети, пак имаме саем за малостопанство и верувам дека во склоп на годината ќе имаме уште други промоции на занаетчиството во нашиот регион, особено во Куманово. Ние како комора и во национално ниво, и регионално ниво, и сите регионални, односно општински комори, бараме цвеќарниците да работат во недела, не само цвеќарниците, и фризерите, и козметичарите, затоа што се поврзани со евенементите и свадбите едноставно, но за жал цвеќарниците се и со, мора да потенцирам, ова е морбидно, и со смртните случаи, каде што треба венце да се купува за да се оди во погреб и затоа е потребно и нужно да се промени овој закон, но за жал ни од претходната гарнитура на власт, ние како новинари, вие сте веќе известени за тоа, ни од оваа гарнитура уште немаме никаква информација во врска со измените за законот за работа во недела. Верувам дека ќе имат слух и ќе ги пуштат да работат овие дејности, бидејќи се потребни за општеството да работат во недела.